Здраво еконаучници и добре дојдовте во нашата екоучилница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот «Грижа за здравјето». Овој експеримент ја објаснува потребата од чиста вода и чист воздух за здравјето. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: еден црвен и еден зелен лист, двострана прозирна самолеплива лента, маркер, лупа, еден потежок предмет, камен, ножици. Најпрво на црвениот лист пишуваме «Воздух во училницата», а на зелениот лист пишуваме «Воздух во училишниот двор». Потоа, лепиме парче на двата листа од двостраната самолеплива хартија и ја одлепуваме од двете страни. Црвениот лист го ставаме внатре, а зелениот надвор под каменот, за да не ни летне. Ги оставаме да одстојат неколку дена. Потоа, со лупа гледаме дека листот надвор има собрано многу повеќе загадување. Од овој експеримент, заклучуваме дека воздухот надвор е повеќе загаден од воздухот внатре.